Стадион, сабота од 10 до 12 часот. Гостин Христијан Мицкоцки, председател на ВМРО ДПМН. Слушајте и гледајте на радио, Фейсбук и Јутуб. Ваши членови немате што се вклучили во? Не знам, искрено не знам, немам такви информации, јас не сум. Не сум. Фирмата е, сега пак да ја вратам, во фирмата која што, во која што бевте партнер за хидроелектраните. Имате ли партнер кој што е партнер на братот на Зоран Заев? Давас да не се вика фирмата? Не. Не, Давас може да се вика фирмата, не знам. Ама работи со братот на Заев, работи со вас во хидроелектрани. Може би, не знам. За кој конкретно мислите? А таа фирма? Не, во таа фирма не е ко собственик во тие хидроцентрали. Не, поентата, интенцијата е дека дувате сите во иста тука. Не, ама не е така, чекате, не. Абсолютно, во јавноста се напагате си. Не, ама треба да го докажете, внимајте, вие ме обвинивте за нешто што не... Не, обвинување, прашање ово. Е, па не ви дадов одговор. Не, Давас фирма не постои во конзорциумот, собственост на... Постои ли друга фирма? Еве сега ќе ви кажам, собственост на овие, на 100% од акциите, 99% е фирмата Минка Енерготек, и 1% е фирма која што во тоа време учествувала на тој... Не, тешко и на вас да разграничите, затоа што мала држава сме сигурно ќе се најде некој од вашето членство високо. Кое што работи и со едните и со другите, така? Видете, тоа не може. Еве самите рековте, јас со Кочан Гриша сум од канцеларија, тој е вице-премиер во ВАД. Се, ние не можеме да се изолираме од животот, но таква фирма не постои. Тоа е невистина. Стадион, сабота од 10 до 12 часот. Гостин Христијан Мицкоцки, председател на ВМРО ДПМН. Слушајте и гледајте на радио, Фейсбук и Јутуб.